И покрај најавите дека годинава сите кои исклучили договор со подружницата Осогово на македонски шуми, навреме ќе добијат огревно дрво, на крајот од август ситуацијата станува алармантна. Голем број граѓани се којдено притискат кај одговорните да им бидат испорачени дрвата додека времето е сончево за да се исушат за грејната сезона, меѓутоа без резултат. Добавувачот или превозникот на дрвната маса се жали дека во планината нема редовен дотур. Па камионите празни одат и се враќаат и вината ја посочуваат во подружницата. Оттаму пак со објаснување дека проблемите се започнале уште од пролета и во текот на летото поради честите врнежи и тешките услови. Имено досега биле пренесени околу 50% од дрвата наменети за три институции во општина Кочани. Покрај тоа се поизразен е и проблемот со недостиг на работна рака. Поради ваквите состојби, граѓаните се во страв дека и оваа грејна сезона ќе ја пречекаат со сурови дрва, односно дека предстојната зима повеќе ќе смрзнуваат, отколку што ќе се стоплат, а при тоа парите секако и модат. Ваквата ситуација ќе ја искористат приватните фирми кои вршат дотур на огревно дрво, бидејќи голем број граѓани кои не ги добиле уплатените количини, ќе мора да се изложуваат на нови издатоци и да се снабдуваат со нив. При тоа за очекување е дека цените ќе растат како ќе наближува грејната сезона. Кај нив просторен метар огревно дрво моментно чини околу 3000 денари, што е за 400 до 450 денари поскапо од огревот од македонски шуми.